Куфер е нова поетска книга од Марина Мијаковска, издание на Матица. Ова е нејзина втора книга. Таа пишува и есеи, куси раскази и книжевни критики. За предмет на оваа поезија го земала номадизмот и отека произлегува насловот Куфери, кој како поем го разработила преку различни поетски инспирации. Биле потребни неколку години за да се добие една целина составена од 60 поетски пораки. Насловот е метафоричен, може да се чита на многу начини, имам премногу значења. Едно од тие значења е значењето дека куферот представува номадски предмет кој што ние го понесуваме со нас. Меѓутоа, друго значење би било дека и ние луѓето, како луѓе, како битија, вложуваме во нас и пакуваме одредени спомени и мемории низ текот на нашиот живот. Марина Мијаковска создала поезија чии поетски мотиви и дале слобода да експериментира со формите, креирајќи скалест разигран стих, а песните ги групирала во 4 циклуси. Станува збор за 4 носечки куфери. Првиот циклус е наречен Тркала и во него доминира куферот како предмет. Описот е даден, мотивското и тематското јадро го опфаќа описот на самиот куфер. Вториот циклус Патенти е циклус во кој што доминира феминистичкиот субјект, бидејќи станува збор за една женска поетика која што ги детронизира и ги руши стереотипите и оние вредности кои што се денеска девалвирани. Третиот циклус Џебови е еден метафизички, еден филозофски куфер субјект, додека пак третиот циклус Фусноти е најкомплексен и најинтересен истовремено. Не сакам да бидам ко Платон, да создадам држави без меч, дом без иднина, куфери без брзина. Куфери без Б, Р, З, И, Н, А. Thank you.